Добро вечер, Македонци, каде и да сте! Не сме саде ние, не сме саде тука. Не има милиони, по цел свет не има браќа и сестри Македонци. Чувствувам топлина во душава кога ве гледам во ваков голем број, сплотени под исто знаме. И стари, и млади, и деца, и жени, сите под исто знаме во одбрана на нашата татковина, во одбрана на идентитетот наш вековен, во одбрана на сѐ она што не чини луѓе. Браќа и сестри, топлина во душава чувствувам од вашата разбуденост. Бев уплашен дека македонскиот народ е заспан, дека македонскиот народ поверувал дека сите битки во негово име други наши предци ги извојувале. Сме биле во заблуда, браќа и сестри. Секоја генерација мора да се избори за својата битка. Нашата татковина не ни ја дадоа на поклон, иако некои во 90-тите мислеа дека е поклонета, дека не се лиеле реки крв за ова слободно парче земја. Мили мои сограѓани, овде сум да дадам мал придонес во будењето на македонската свест, да си го одбраниме нашето, браќа и сестри. Ние не посакуваме туѓо, само се бориме за нашите права. И ќе се избориме, браќа и сестри. Само знајте, а тоа го запишал и Никола Јонков Вапцаров 3 минути пред да го стрелаат. Рекол: „Безмилосна е борбата и волчка, а велат криела епичности. Јас паднав, ќе ме смени друг и точка. Рафал и смрт, и потоа си црв. Што значи тука некаква си личност? Но влуњата ќе сме си пак заедно, народе мој, оти си се љубевме.“ Да живее Македонија! Браќа и сестри, Македонија! Македонија! Браќа и сестри Македонци и сите наши драги, мили комшии и сограѓани, оние кои од памти век сакале да го сотрат нашиот род, поверуваа дека Македонија е село без кучиња. Помислеа дека ние сме монета за поткусурување. Ние од овде ќе и порачаме дека Македонија на Александар Велики Македонски, Македонија на Свети Павле, Македонија на светите Кирил и Методи, Македонија на Свети Климент и Наум, Македонија на цар Самуил, Македонија на Гоце, на Даме и на Јане, Македонија на Ченто, на Панко Брашнарот, Македонија на Кочо Рацин, Македонија на сите наши преродбеници кои се бореа за македонската идеја. Па ако сакате, и гордо можеме да кажеме Македонија на Ѓорѓе Иванов и на Никола Груевски. Не е само парче земја, крстосница на интереси и патишта. Што правиме со оние кои немаа 20 проценти, а не земаа пушка во рака 2001. година да се борат со оружје за нивните права, кои ние, браќа и сестри, не ги оспоруваме, но ние, Македонците, го креваме гласот за нашите македонски права. Таа Македонија сите ја посакуваат, Но, браќа и сестри, само ние Македонците од срце ја опејуваме. И затоа јас денес во овој прекрасен град ќе се заблагодарам на вашето бројно присуство. Сакам да се заблагодарам и на организаторот на овој протест, господинот Јане Ченто, внукот на великанот наш Ченто, кој загина за идеалите за независна, суверена и слободна Македонија. Јас, браќа и сестри, скромно сакам да си го кажам својот крик. Ова е нешто што вчера го напишав. Браќа и сестри Македонци, бидете будни. Македонија ве вика. Достоинствено и храбро излезете на протест за одбрана на татковината. Дигнете го вашиот глас во одбрана на единственото слободно парче македонска земја. Бидете сигурни дека нашиот крик до небото се слуша. Крикот на праведниците небото ќе го расцепи, а македонскиот јазик душава ќе ви ја стопли каде и да сте по светот. Бидете сигурни и сега и секогаш и во вечни векови. Ние не креваме глас против другите јазици и народи со кои од памтивек живееме заедно и го делиме и доброто и злото. Туку го креваме гласот против душманите на Македонија и на македонскиот народ, кои се наши заеднички непријатели, мили наши комшии и пријатели. Затоа, во оваа последна битка за зачувување на унитарноста на Македонија, треба сите да се собереме под исто знаме, и Турци, и Срби, и Албанци, и Власи, и Роми, и Бошњаци, и Бугари, и Египјани, и христијани, и муслимани, и атеисти. Сите браќа наши и сограѓани, сите да се собереме под едно знаме. Затоа што нашиот заеднички непријател, кој сака да ја отсече и последната гранка на која стоиме, тоа е наш заеднички пријател, а таа гранка е името Македонија. Со името сака да ни го сотре и родот наш македонски. Тоа нема да им го дозволиме. Мили комшии и пријатели, бидете сигурни дека ако исчезнат Македонците, вие другите ќе сте следни на ред за исчезнување. Ако од ништо друго, ќе изгините од голема осаменост на духот, а и светот ќе биде посиромашен без Македонците. Затоа сите заедно под исто знаме. Името е она што треба да не обедини. Не затоа што ние Македонците ја имаме таа чест, привилегија и проклетство да го носиме тоа име, туку затоа што тоа е најмал заеднички содржател за сите народи во Република Македонија. Затоа секој ден излезете на протест, мирно и достоинствено. Не само денес, ако треба и секој ден. Битката продолжува и од нас зависи дали и како ќе го сочуваме она што нашите предци ни го оставија како завет и аманет, платен со многу крв и жртви. Без страв, браќа и сестри Македонци и драги наши мили сограѓани, без страв. Егзекуторите на Македонија можат само телата да ни ги убијат, не можат да ни ја убијат идејата за Македонија, затоа што идејата за Македонија е вечна, затоа што Македонија ќе постои сѐ додека постојат Македонци и не само овде, секаде по светот. Вечна да ни е Македонија, вечно да ни е името македонско. Да живее Македонија! Македонија! Македонија!